Денес, луѓето се стремат кон слободата и сметаат дека тоа е нивната најголема вредност. Наспроти тоа, денес многу луѓе се зависници. Луѓето за кои се предпоставува дека се слободни, самите се заробуваат со своите страсти и дејства. Зависноста е состојба на незапирлива потреба од нешто, кон што човекот се стреми со целата своја душа и ги прави сите можни дејства тоа да го оствари. Страстната посветеност, подложеност на нешто, од човекот како субјект кој го води својот живот, прави објект, предмет на некоја надворешна сила која ги раководи неговите дејства или кон која тој подредува многу нешта. Карактеристиките на зависноста се огорченоста и диригирањето на дејствата на човекот од туја волја и влијание. Како последица од зависноста се јавува промена во однесувањето или страдање доколку не може да се реализира посакуваното. Постоењето на личноста се сведува на обсесија, се нарушува незиното психичко и физичко здравје. Зависноста дава илузии дека личноста го прави она што го сака и дека и се овозможува некое уживање со кое таа ја оправдува предаденоста кон неа. Задоволството кај зависноста е лажно, бидејќи тоа не овозможува слобода и широко действување, туку на подложената личност и ја стеснува се вкупната животна иницијатива. Постојат повеќе групи на зависности, како на пример: зависност од личност, зависност кон поседување, зависност кон одлучување, фантазми од различен карактер. Зависноста од личност може да биде лична, љубовна, социјална, политичка, културна. Личната зависност се однесува на недорасната личност која има потреба од заштита од некого. Кај социјалната зависност имаме целосно подредување на личностите кон оние кои имаат надреден статус во општеството. Полтронството значи губење на достоинството и целосна сервилност кон надредената личност. Зависност од потекнувачки агенци може да се предизвика со дрога, алкохол, тутун, храна, лекови и друго. Зависностите создаваат страшни последици за поединецот и за луѓето околу него.